Душко Георгиевски со став дека македонската изборна песна повеќе ја ценат странците отколку самите Македонци. Тој вели дека заедничкиот проект со Бајса Арифовска, кој што е насловен Кон исток, е доста прифатен од јавноста. Свири ми свири, еј ми виолино, може ке чуе, може ке се покае. Свири ми тажни песни, еј, за око сино, може би дека патам та не знае. Излезе оваа година како проект насловен Кон исток, а се обработи од страна на Душко Георгиевски и Бајса Арифовска, двајца врвни музичари на македонската сцена. Иако е доста рано за да се дадат првите оценки од неговиот квалитет, сепак според промоциите проектот е доста прифатен од страна на публиката. Посебно изненадува фактот што го изнесува Душко, дека странците се тие кои повеќе го вреднуваат овој проект отколку ние самите. Па да ви кажам, треба малку повеќе работа околу таквите проекти, бидејќи се работи за проект од изворна музика, нашето богатство кое што ние го поседуваме и за кое што, на жалост, странците треба да ни кажат дека тоа навистина вреди. Се потрудивме сите песни во тој проект, еве, во овој проект беа од Источна Македонија. Меѓутоа, пред малку и со Бајса разговаравме, но беше тука присутна на фестивалот. Има интерес и од Западна Македонија, мислам, цела Македонија си е наша. Потешко е затоа што, ви кажувам уште еднаш, странците знаат колку вреди тоа наше богатство, а ние, на жалост, не знаеме да го цениме. Впрочем, во овој албум се направени прекрасни обработки на десетина песни и инструментални изведби, кои, како што вели Душко, се потрудиле да зазвучат во изворно руво, без никакви измени во аранжманот и електронски примеси. Со тек на време, овој врвен албум ќе си го најде соодветното место во богатата македонска музичка ризница. Свири ми свири, еј виолино, и заплачи со мене да не бидам сам. За неа пијам уште една чаша вино, со солзи горчливи јас да го.